Утре вечер од 20 часот во Кино Мистон, во Центарот за култура Марко Цепенков, ќе се одржи концерт насловен Четврт со рок-н-рол Unplugged, на кој ќе настапи вокално-инструменталниот состав Никеа, Здружение на автори на музички дела на Република Македонија Шпато. Влезот за концертот е слободен, а составот ќе се претстави со акустичен перформанс, кој ќе опфати промоција на новите песни, кои се поместени на последниот студиски албум New Folder, како и песни од претходните два албуми на Никеа. Посетителите ќе можат да уживаат во песните, кои со еден нов аранжерски пристап во акустична верзија ќе бидат претставени во својата изворна форма. Со специфичниот звук што го изгради групата, Никеа остави уникатна трага во ризницата на македонската алтернативна музичка сцена. Своевремено беа нарекувани наследници на падот на Византија и на Мизар. Во поново време се посветија на создавање гитариски звук следен од лирски вокали. Фронтмен на групата, текстописец и автор на музиката е Дејан Ќурчиев. Концертот е во рамките на манифестацијата Нов културен бран од Министерството за култура.